Вербална расправија околу наводно украден мобилен телефон е причината поради која дошло до вчерашното убиство во Гевгелија, во која животот го загуби 41-годишниот Б.Р. Од струмичката полиција велат дека по извршениот увид и истражни дејствија имаат сознанија дека убиениот во критичната вечер отишол во домот на второобвинетиот, каде заедно пиеле ракија. Таму дошол осомничениот убиец кој почнал кавга, зашто сметал дека убиениот му го украл телефонот. И завчера вечер, 20.11., некаде меѓу 21 и 22 часот, дошол во семејната куќа на Р.К. во Гевгелија, каде ги затекнал второпријавениот и жртвата Б.Р. При тоа извадил шише ракија и заедно започнале да пијат. Во еден момент настанала вербална расправија во која К.И. го обвинил Б.Р. дека му го украл мобилниот телефон. По ова, К.И. најпрвин со употреба на физичка сила му нанел на Б.Р. удари во пределот на лицето, а потоа во континуитет продолжил на свиреп начин да му нанесува физички удари во пределот на главата, предизвикувајќи му смртни последици. Откако Б.Р. не давал знаци на живот, К.И. и Р.К. прво го преместиле телото во друга просторија, а потоа Р.К. со умисла се обидел да ги прикрие трагите од кривичното дело. После ова, К.И. заминал кај пријател да преноќи. Вчера, по основ на сомневање за сторено кривично дело убиство и соучество во убиство, лишени се од слобода К.И. и Р.К. и се однесени во полициската станица во Гевгелија. По наредба на јавниот обвинител, телото на жртвата е дадено на обдукција во судска медицина. Од страна на судија на претходна постапка на пријавените им е одредена мерка притвор во траење од 30 дена. Вчера, од страна на вработен во итната медицинска помош во Гевгелија, околу 6 часот и 50 минути наутро, по телефон во дежурната служба на полициската станица Гевгелија била пријавена насилна смрт на лицето Б.Р. 41 од Гевгелија во семејна куќа на пријавениот Р.К.